Да, оваа анализа ја започнуваме со најновите податоци кои што ги објави Народната банка во однос на подигнатите кредити од страна на домаќинствата и бизнисот. Преку графички приказ, телевизија 24 детално ќе ги презентира податоците кои што ги објави Централната банка. Имено, вкупните кредити кои што ги подигнале компаниите и граѓаните во месец декември 2022 година изнесува нешто над 6,8 милиарди евра. Година подоцна, односно декември 2023 година, долгот се искачува на 7,2 милиарди евра по основ на подигнати кредити. Корпоративниот сектор, односно бизнисот, во декември 2022 година бил задолжен со 3,3 милиарди евра. Во однос на година подосна, декември 2023 година, тој се искачува на 3,4 милиарди евра. Што се однесува до домаќинствата? Во 12 месец 2022 година, долгот по основ на кредити на домаќинствата изнесувал 3,4 милиарди евра година подоцна, долгот се искачува на 3,7 милиарди евра на домаќинствата по однос на подигнати кредити. Оваа анализа, да биде подетална, ја направивме во однос на сите кредити кои што ги подигнуваат домаќинствата. Акцентот е ставен на потрошувачите, односно домаќинствата. Односно потрошувачки кредити во 2022 година, месец декември, тој изнесувал 1,5 милиарди евра. Година подоцна или декември 2023 година, долгот по основ на кредити, потрошувачки кредити на домаќинствата пораснал на 1,9 милиарди евра. Што се однесува до стамбените кредити, во 2022 година декември тој изнесувал 1,2 милиарди евра, година дена подоцна, долгот, односно стамбените кредити се, вредноста на стамбените кредити се зголемува на 1,3 милиарди евра. Следни за анализа се автомобилските кредити кои што ги подигнувале граѓаните во декември 2022 година, тоа изнесува 5,8 милиони евра, за во декември 2023 година да се качи на 6,4 милиони евра. Интересен е податокот за кредитните картички. Тука имаме намалување крајот на 2022 година. Граѓаните се задолжени со 167,8 милиони евра, а 160 милиони евра е долгот во последниот месец од ланската година. Се разбира, овој податок се базира на податоците поради зголемените каматни стапки во однос на кредитните картички.